Заврши постапката за пишување за белешки на сметка на Законот за дивоградби. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски истакна дека по ваквата постапка законот е се уште во Министерството и неговата работна верзија ќе се надградува согласно сугестиите кои биле поднесени. Односно овој закон веќе заврши постапката со што тој беше прикачен на ЕНЕР, поминаа роковите. Имаше можност сите граѓани, сите засегнати институции, невладени организации да ги дадат своите дополнителни забелешки на овој закон. Ние во текот на наредните денови во Министерството за транспорт и врски ќе ги разгледаме сите забелешки темелно, детално и веднаш потоа ќе го доставиме законот до влада каде што ќе се дискутира дополнително. А веднаш потоа од влада ќе биде доставен и до собрание. Министерот рече дека овој закон предходно бил подложен на многу дискусија, го очекува и дополнителна дебата во собраниските клупи, од причина што сакале да ги вклучат барањата на граѓаните од сите аспекти. Прифативме многу забелешки и веќе во оваа измена која што ја изработивме се прифатија голем број на забелешки кои што беа доставени со цел заштита на сите ставови кои што ги имаат граѓаните од сите аспекти. На крајот треба да донесеме заедничка одлука дали сме подготвени да донесеме закон со кој што ќе помогнеме на граѓаните или не. Тоа е демократијата, тоа е нешто за кое што сме подготвени, за кое што се боревме и така ќе продолжиме да работиме понатаму. Инаку законот претходно откако беше донесен крена голема прашина, поради што се повлече за да се изработи ново соодветно законско решение.